На 29 или најдоцна 30 август ќе се добијат резултатите од мострите ориз кои се дадени на анализа, за да се открие дали се генетски модифицирани. Државниот инспекторат за земјоделство денеска доставило на анализа нови мостри ориз, земени од неколку магацини од Кочани, и чека резултати. Оризовото семе, за кое Агенцијата за храна и ветеринарство пред десетина дена објави дека е генетски модифицирано и од увоз во Македонија, е внесено на нелегален начин. За сега сѐ уште не се знае за колкави количини семе станува збор, но утврдено е дека кај повеќето производители има генетски модифициран ориз. Од Државниот инспекторат потенцираа дека увозот на генетски модифицирано семе не е забранет, но мора да е со сертификат и декларирано. После сѐ, се чини, ќе излезе дека непотребно некој кренал паника за откривањето на ГМО оризот, дека неосновано преработувачите и трговците реагирале дека пласманот и прометот паднале за 50%, дека деловните партнери во соседните држави само заради информираност се интересирале што тоа се случува со кочанскиот ориз, како еден од најрепрезентативните земјоделски брендови на Македонија.